filma. Ko je Natalija i zašto je tuka? Natalija Kustić je najdobrata juniorka v Srbiji. Momentalno se nalazi na 11. mestu na svetskata juniorska rang lista i tuka je v Skopje zato što trenira v našite akademije. Se podgotvujete sega za sezonata koja sledova ili? Da, ta imaše, ta v Skopje dojde po australijskata turneja, kada što igraše dva turnira, jedni od beše v Melbourne, Australia Open, juniorski turnir, a sega se podgotvuva 10 dana ќе биде тука за германска турнеја, каде што треба да одигра два турнира во Германија. Зошто токму вашата академија? Зашто не се одлучи да замине во Америка или во познативе, да не кажам, извикани школи тениски? Па, за тоа најдобро веројатно ќе ви каже самата, меѓутоа овде има одлични услови за тренирање, има убава атмосфера, добар амбиент во кој што таа ужива секојдневно. Близко е до дома, затоа што е од Ниш. Тренерскиот тим кој што работи со нејзе во целост ги исполнува нејзините потреби од аспект на тениски напредок. И мислам сега за сега Наталија е 11-та во светските листи, да. Светските листи. Кои се очекувањата? Има ли постои ли реална шанса да остане со ваков успех и понатаму? Значи, она е 11-та на светската јуниорска ранглиста. Шансите да биде 11-та во свет постојат, апсолутно. Меѓутоа, светскиот тенис професионален е една тешка и сурова приказна, врз која што влијат многу фактори и доколку успее сето тоа на мудар начин да го помине, веројатно и ќе успее во целата таа приказна. О што све треба да се откажеш за да стигнеш на ова ниво на кое што се сега, 11-та во свет? Па заиста е тешко од малих ногу како сам почела тенис да играм. Нисам се ни надала да ќе стичи до овде, тоест до почетка неки професионални кариере. Нити сам сањала да ќе требати толико одрицања и заисто од почетка, од 12-13 години како сам почела да радим, се тоа била шала. Играла сам, уживала у тенису, мислам и сада уживам, али се сада мало теже, али успевам лако да то лепо балансирам, да дојдам да имам времена и за себе, тоест да се дружим со друговима, иако е тоа тешко, јер сам стала на путовањима и онда тако преко интернета, иначе колико 5-6 сати на дан тренирам и заисто е тешко увече, онако уморна да се видим со неким, нити имам снагу више ни да се истуширам ни нешто, така да е доста потребно упорности и снаги да се све тоа издржи како би се постао добар професионален играч. Како изгледа еден твој тениски ден? Затоа што претпоставувам не одиш во на училиште, нели? Не, да идем ванредно во школу, ќер кога сам завршила основна школу, више е било тешко, тоест и основно ми е веќе било тешко, така да од првата година сам ванредно похаѓам туристичку школу. Така да од тада добро ми иду испити, одговорна сам, на турнирима носим книги, читам, иако е тешко да се учи на турнирима поводом поред мечева, немам ни концентрацију. А што се тиче почетка дана, сваки дан е различит сак за себе, али отприлике минимум ту имамо 4-5 сати дневно, чак и 6 некад, јер е заиста потребно добра физичка, не само тен, да, јер е заиста потребна добра физичка спрема како би се сви ти напори и везани турнири издржали. Тако да отприлике имамо 4-5 сати тениса и сати и по до 2 кондиционог трчање, брзина, експлозивност, са што е потребно и што радимо на терену. Па прошла година сам била у Ницију академија и првите 2-3 пута ми е било лепо, све било ново тоа за мене, али дан за даном како е све било монотоно, све било сваког дана исто, 6-7 сати тениса, заедно нормално со кондиционим припремам, ујутро се устаја од 6, ради се до 4-5 поподне, увече, буквално мртва, немам времена ни са родителјима ни пријателјима да се чуем преко Скайпа или интернета, јер сам тотално изморена и увече, како кажу, у 9 кревет и поново следеќи дан од 6 ујутру, па сваки дан, дан за дан,
sve isto, tako da je to dosta teško da se izdrži više mentalno. Dve, tri, četiri nedelje, više to zamor nego neke priprave. Tako da u akademijama je bolje, po meni, da se bude dve nedelje kao neka baza. Ali meni lično više prija onako prijatna atmosfera, pozitivno, što naravno imam ovde u Teniskoj akademiji Markovski-Ćubrinovski. Imam dosta rada, kvalitetnog rada, trenera koji je stalno uz mene, kondicionog trenera, tako znači, da... Znači, napravim jedna komparacija pomeđu tije svetske školi i balkanske školi, neko pa, nema tu neke velike razlike. Oni više... Da, oni imaju, mislim, po pitanju tenisa i rada, tu nema razlike. Oni stvari, što se tiče cene, oni imaju ime, pa je time cena i veća. Tu su sada neke... Pa, obično oni to prvo nedeljno. Nedeljno je jedno, sigurno 1000 evra, mislim, nedeljno. Sada svake nedelja za nedeljnom tu se dobiju i neki popusti, kako bi nas što više namamili da budemo u takoj nekoj akademiji. Što se tiče teniskog i teniskih priprema, to je sasvim isto. Ja ovdje imam sparing partnere, imam kvalitetan rad, što imam i tamo, ali jednostavno, kao što kažem, atmosfera je drugačija i zadovoljnija sam, i kada je neko zadovoljniji na terenu, sve ide bolje i vreme brže prolazi, iako sam 6-7 sati na terenu, bukvalno to i ne osjeti. Pojde česti patuvanja, imaš zapoznato, imaš zapoznato site svetski poznati teniseri. Da. Ko je vaka najmnogo peća tog ti ostavi? Pa, najpre moj idol Nadal, koga sam sada videla u Australiji. Trenirao je pored, svi su bili, bilo je dosta Španaca, dosta ljudi, jako, ko sada tamo igra? Čim sam videla špansku zastavu, odmah sam naletala tamo, pogledala je, jao, Nadal, pa srce mi je stalo, ja mislim. Ali, nažalost, Serena Williams nije bila, valjda je bila povređena, inače mi ona od ženskih idola. Na Roland Garrosu sam se upoznala sa Jelenom Janković. One su sasvim normalni ljudi, mislim, prošli su kroz sve to, razumeju nas. Ja sam sa Jelenom kratko popričala dok smo bile u slačionici, iako nismo imale mnogo vremena, jer ona žuri na svoje, ja žurim na svoje, sve to. Nema mnogo vremena na turnirima, sve je meč za mečom, trening. Zdravo, ja sam Stefan Micov, igrač na teniski klub MTP. Почнав да тренирам од 10 години тука и од тогаш не сум го променил клубот, ниту тренерите. И моите успеси во мојата кариера се првин домашните успеси. Имам ги имам сите освоено турнири како државни првенства, освен сениорското. Играв финале ова, не, прошлата година, минатата година играв финале. Изгубив од Деари 5 сет. Тоа ми беше најдолгиот меч во мојот живот, од 6 сати. Други во интернационални успеси, бев 16-ти во Европа рангиран, како и Роджер Федерер, што беше на негова возраст. Во светската тениска ранглиста до 18 години бев 90-ти, со 17 годишна возраст. И прекинав со јуниорските турнири, бидејќи сакав да почнам професионално турнири да играм. И ти си откажа од училиште? Да, јас не одам секојдневно во училиште, правам испити, бидејќи е многу тешко да се иде и училиште и тенис. Тоа е многу тешко, зашто не иде и двете, или едното, или другото. Што ќе биде ако случајно не успееш да станеш еден од врвните 100 играчи во свет? Отидов во Америка на турнир и играв турнир таму, и ме видоа тренери од коледжи и универзитети. И ми понудија стипендии, тие се многу високи универзитети и многу фул стипендии се, значи не треба ништо да плаќам. И со тоа, тоа не значи дека ако се откажеш од училиште, а си вложил многу во тенисот, да, и сепак не си успел, бидејќи свесни сме дека малкумина успева, да, нели? Имам план Б. Имаш план П, значи не е све тоа коцка така. Да, резервна варијанта има. Кој е таа резерв? Кој е планот Б? Е, па планот Б е, ако не се успее во тенис, да си иде да си игра таму, да се тренира и да се учи во исто време. И имаат они такви нивни турнири како тимски за универзитетот, се напаруваат меѓу себе. И тоа е исто многу, тие се многу поштовани турнири. И
на истиот начин се тренира и се учи. А исто така сакав да кажам дека таму, додека, ако отидете таму, дека не значи дека кариерата наша е завршена, туку може да и после универзитетот да се продолжи да се игра пак професионално, што тоа може би ја би го направил. Натали застанува срцето од Надал, а тебе? Мене не, јас сум Федерер фан, за мене човекот е фантастичен, тоа е кралот на тенисот според мене и мислам дека Надал и да освои повише титули и сите рекорди да му ги сруши на Федерер, за мене Федерер ќе биде кралот, бидејќи тој и на теренот и надворот теренот е мајстор, е човекот го репрезентира тенисот.